Здраво на сите! Ни пристигнува летото, а на ваше барање ви ги претставувам најпродаваните топ три трицикли. Една од најдобрите карактеристики на овие трицикли е тоа што, кога вашето дете ќе почне да расте и да се развива, трициклот ќе може да го прилагодите за самостојно возење. Ќе ви ги претставам најпопуларните трицикли помеѓу нашите купувачи, кои според нас се најдобра понуда со пристојни цени. Ајде да започнеме со најприфатливата опција или со нашиот ЛЦ4. Овој трицикл е најпопуларен во нашите продавници со години. Ширината на ЛЦ4 трициклот изнесува 77 сантиметри, висината на рачките изнесува 80 сантиметри, предното тркало има диаметар од 14 сантиметри, додека задните тркала имаат 10 сантиметри. Тендата е флексибилна и може да ја прилагодите според потребата на детето. На седиштето има мека навлака, а над него има потпирач за глава кој ќе ви послужи доколку заспие детето. Безбедносниот систем е од една точка на поврзување, но има и безбедносни обрачи кои се поврзуваат заедно. На рачката за родители има држач за шише, а долу има корпа која ќе ви послужи за храна, играчки и слично. И исто така и на предниот дел има помала корпа. Потпирачите за нозе може да ги наместите според потребите на вашето дете. Најголемата предност на овие трицикли е ротирачкото седиште. Сега следува ЛЦ1. Ширината на ЛЦ1 трициклот изнесува 79 сантиметри. Висината на рачките изнесува 77 до 81 сантиметар. Предното тркало има диаметар од 13 сантиметри, додека задното има 11 сантиметри. На трициклот има флексибилна тенда која може да ја прилагодите според потребите на вашето дете. На седиштето има мека навлака и меко перниче за наслон на главата. Безбедносен систем од една точка на поврзување и безбедносни обрачи за поголема безбедност. Рачката за родители е обложена со мек материјал, а на неа има ташничка која ќе ви послужи за лични предмети. Долу има корпа која исто така како ЛЦ4 ќе ви послужи за храна, играчки и слично, а на предниот дел има помала корпа. Потпирачите за нозе може да ги користите доколку имате потреба од нив. Исто така, и ЛЦ1 има ротирачко седиште како и ЛЦ4. Сега го имаме Рокет трициклот. Ширината на Рокет трициклот изнесува 93 сантиметри. Висината на рачката за родители 87 до 90 сантиметри. Предното тркало има диаметар од 15 сантиметри, додека пак задните тркала 13 сантиметри. На тендата има покривче за наблюдување на вашето дете. А тендата е флексибилна. Разликата помеѓу Рокет трициклот е тоа што има кочница. Рачките може да се прилагодат според потребите на вашето дете. А за нозете има основни и дополнителни потпирачи. И има безбедносен појас од две точки на поврзување. На рачката за родители има мала стилска торбичка, а долу има корпа со капацитет од 5 килограми. Рокет трициклот се издвојува со функцијата за положбата на грбчето, но има и ротирачко седиште. Тоа беше сѐ за Рокет трициклот. Погледнете го нашето претходно видео од трициклот ЛЦ1, претплатете се на нашиот канал и за повеќе информации посетете ја нашата страница Локо Кроко. Локо Кроко, сѐ за вашите најмили.